V teku na 2021. godina se zaostri dezinformacijskata kampanja Infodemija povrzana so pandemijata na virus od COVID-19 na socijalnite mreži v celijot svet. Na lokalno nivo, samo timot na platformata za utvrduvanje fakti Vistinomer MK demistificira še nad 500 lažni sodržini za pandemijata i vakcinacijata na albanski i na makedonski jazik. Posledicite od dezinformacijite se različni, a među njih najgolema je zagubata na čovečki životi. Kako što istaknuva dr. Aleksandra Georgijeva v intervju za portal BMK, v Severna Makedonija negiranjeto na pandemijata je direktna posledica na infodemijata. Kako posledica na toa, luѓето не се обраќаа за помош во болница во рана фаза на инфекцијата со COVID-19 или пак бара алтернативи за третман без консултација со лекар. И сето тоа резултираше со обтоварување на болничките капацитети во нашата земја. Живееме во ера на социјални медиуми, каде достапноста до интернет кон пошироката популација е повисока од било кога. Се разбира, ова доаѓа со одредени ризици и стапици. Една од нив са така наречените фейк њуз или лажни вести. Последиците од истите ги гледаме во секојдневната пракса, како пациенти кои што се лекуваат врз основа на препораки од интернет без никаква медицинска подкрепа или пак одбиваат вакцинација поради така наречената идеја за чипирање. Светот моментално се бори со две пандемии. Едната пандемија е предизвикана од вирусот на COVID-19, а другата пак е пандемијата на лажни вести. Втората навистина потешка за справување. Вториот аспект е психолошкиот аспект кој што има негативни последици врз населението, бидејќи во потрагата по сензација, најчесто лажните вести даваат апокалиптични размери на пандемијата со COVID. Дезинформациите беа предизвики за самите лекари, од кои многумина, иако со соодветно медицинско знаење за пандемијата, честопати мораа да се сомневаат во нивната професионалност. Понекогаш лажните вести во една статија се толку добро прикриени, што дури е тешко и за еден здравствен работник да говори дали се вистина или не. Во таков случај, со цел да избегнеме стапицата на фейк њуз, потребно е да го побараме изворот на информацијата или пак да побараме релевантен извештај за истиот. Проблемот е што најчесто од еден извор излегуваат повеќе контрадикторни информации. На почетокот на пандемијата имаше толку многу вести што јавноста навистина беше збунета што е вистина, што не и не знае кому да му веруваат. Накратко кажано, понекогаш помалку вести се добри вести. Одредени медиуми кои на различни начини придобиваат од дезинформациите, сега се насочени кон болеста флурона, болест што се јавува кога едно лице истовремено е заразено и со COVID-19 и со сезонски грип. Иако флурона за медиумите представува сензација, во пракса немаме видено потешки компликации кај пациентите од истата. За појаснување, станува збор кога еден пациент истовремено е заразен со COVID-19, во овој случај најверојатно ќе станува збор за варијантата Омикрон, која што има тенденција да стане доминантна варијанта и да истисне варијантата Делта, која што моментално е претежно доминантна кај пациентите, но истовремено е заразен и со сезонскиот грип. Комбинацијата на симптомите е комбинација на симптоми предизвикани од COVID-19, но воедно и оние на сезонски грип како болка во мускули и зглобови, омалаксаност, покачена телесна температура и така натаму. За среќа, нашите болници немаат исполнети капацитети, ние не го осеќаме притисок врз јавното здравје од тој аспект, но им се соочуваме со друг проблем во пракса, а тоа е недостатокот на кадар. Најголем дел станува збор за недостаток на лекари и сестри, кои што поради зараза со COVID-19 се во изолација. Дури да станува збор за асимптоматска инфекција, изолацијата во време трајање на околу 10 дена, што во болницата прави огромен проблем. Иако во изминатите денови во јавноста се зборуваше дека пандемијата е при крај, доктор Александра Георгиева вели дека луѓето треба да научат да живеат со коронавирусот. Според научните податоци, интензитетот на вирусот ќе се намали, а со тоа ќе се намали инциденцата на смртност, но нема да го снема целосно.
На почетокот на 2022 година, генералниот директор на Светската здравствена организација излезе со една оптимистичка изјава дека очекува крајот на пандемијата со COVID-19 да го видиме оваа година. Се разбира доколку има рационална вакцинација, односно вакцините пристигнат во земјите со ниски приходи, како и оптимизација на епидемиолошките мерки во сите земји кои осеќаат притисок врз здравствените системи поради огромниот број на хоспитализации. Во пракса, никој не може да предвиди кога точно ќе дојде крајот на пандемијата со COVID-19, бидејќи истата зависи од многу варијабли, чија што предикција навистина е невозможна да се каже. Но најверојатно, последиците врз здравствениот систем и социјалниот воедно ќе ја надминат должината на време траењето на пандемијата. Според моје лично мислење, земјите не треба да се стремат кон така наречениот COVID-0, бидејќи вирусот е тука да остане и ќе се шири во популацијата уште многу долго по завршувањето на пандемијата. Тоа што е битно е да не предизвикува тешки последици врз здравјето на граѓаните и во крајна линија смрт. Лекарите апелираат на сета оваа ситуација да се пристапи со оптимизам и што побрзо да се вратиме во нормален живот. Сепак би сакала да погледнеме оптимистички на новата година и да го дочекаме крајот на пандемијата со што би се вратиле во старото нормално и ќе можеме да имаме поинтензивна социализација со нашите најблиски. Тоа е важен аспект бидејќи луѓето пред се се социјални битија, а и во рамките на дефиницијата на Светската здравствена организација, здравје представува психичка благосостојба и среќа.